ширината на коловозот е 6,20, а со ова ќе го растеретиме магистралниот пат А3 и ќе ги избегнеме сите оние диви премини, од сега ќе нема потреба на жителите од населените места да се движат по магистралата, него можат слободно и безбедно да се движат по регионалниот пат 1101 Тополчани — Прилеп. Ова ќе биде од голема корист за тоа население што гравитира на ова подрачје. Во наредниот период ќе се постави хоризонтална сигнализација и насочници на патот, со тоа ја зголемуваме безбедноста не само на регионалниот пат 1101 и на магистралниот пат А3. Рехабилитацијата на регионалниот пат Прилеп — Битола е од голема важност и потреба, бидејќи долги децении воопшто не е обновен со нов слој на асфалт. Со ова многу ќе се подобри комуникацијата на населението во овој дел на територијата на општина Прилеп, меѓутоа ќе се растерети и магистралниот пат Прилеп — Битола. Асфалтерските работи се завршени, се привршуваат последните фази на тампонирање на банкините и дооформување на земјаните канавки. Патот е веќе во функција, значи со завршување на овие работи, за најскоро време ќе биде комплетно завршен комплет проектот, кој воедно значи дека е дел од патот до манастиро Прилепец, односно првата фаза е оваа сега, која е при крај до населеното место Волково, а од Волково према селото Прилепец и манастирот Свети Никола во непосредна близина ќе се продолжи со активности во наредните години.